го гледате видеоподкастот на Република. Во период сме кога се отвараат теми околу менување на одредени историски факти или наметнување на историски вистини. И тоа се теми кои што се чувствителни за сите заедници кои што живеат на овие простори, меѓутоа и за еврејската заедница. Во овој подкаст на оваа тема ќе разговараме со господинот Горан Садикарио, извршен директор на Фондот на Холокаустот на евреите од Македонија, и господинот Ернест Херцог, извршен директор за операции и директор на регионалната канцеларија на Светскиот еврејски конгрес за Балканот. Добре дојдовте. Господине Садикарио, на почеток, може ли или поточно смеат ли настаните кои што водеа до Холокаустот на овие простори да бидат дел од некакви преговори на историски комисии? Ова ве прашувам, ете, во контекст на преговорите на Мешовитата Македонско-Бугарска комисија за историски прашања. Кога станува збор за историски факти, историчарите треба да се држат исклучиво до нив, без при тоа да се навлага во политика, во дневно политички теми. Историјата, историските факти се многу јасни. Царството Бугарија во предпочетокот на Втората светска војна, односно на 1940 година во декември, го донесува законот за заштита на нацијата, кој што почнува да се имплементира во јануари 1941 година. Тоа значи дека овој месец, оваа година, имаме 80 годишнина од имплементацијата на законот за заштита на нацијата, кој што исклучува антисемитски закон. Да им биде на гледачите појасно, Бугарија станува дел од ОСКАТА на 1 март 1941 година. Значи, Бугарската, царството Бугарија носи антисемитски закон и само по себе значи антисемитска уште пред да биде дел од ОСКАТА. Веднаш по окупацијата на Македонија, тој антисемитски закон, односно закон за заштита на нацијата, затоа што многу други се имплементирани и во окупираните територии кои што царството Бугарија ги окупира за време на Втората светска војна, тоа се делови од Србија, од денешна Македонија и од Грција. Така да, и доколку биде дел од преговорите, јас не верувам дека ќе си дозволат да ја извртуваат историјата, историската вистина за случувањата кои што се случиле во основ на просекуција и прогон и дискриминација на еврејската популација која што живеела не само во Македонија, туку и во самата Бугарија и во другите окупирани територии од страна на Бугарија. Господине Херцог, у ком смеру ова питања требају бити дел расправа историских комисија двију држава? Питање дали треба то бити тема расправа двију држава и дали се та ствар треба решавати кроз комисије или на неки други начин је у ствари ствар једне политичке зрелости. Кроз 20. и 21. век на територији Европе, али и света, питања историске истине су решавани на различите начин, па некад и кроз комисије. Да ли се то може решити само кроз комисију? Одговор је не. Dakle, ja vama mogu dati i primere Nemačke i Francuske i drugih zemalja, recimo situaciju nakon genocida u Ruandi, gde je jednostavno došlo do toga da se podvukla crta i rečeno je odgovorni će odgovarati, a mi idemo dalje kao jedna nacija. Dakle, nije nužno stvarati komisije između dve države. Usput budi rečeno, nekad je i teško da komisije između dve države dođu do rešenja kada vreme nije zrelo za to. Dobar primjer bi mogao biti i komisija koja je postojala vezana za kardinala Stepinca u Hrvatskoj, pa su napravljene komisije između Srbije, Srpske pravoslavne crkve i Hrvatske katoličke crkve. Na kraju do rešenja se nije došlo, zato što jednostavno svaka strana se držala svog narativa i možemo reći da bar jedna od dve strane nije bila zrela da se podvuče crta i da se priča o istini, a ne o narativu. Treba razlikovati nacionalne narative i istinu. Istina je samo jedna. Господин Садикарио, бугарскиот премиер Борисов пред 3 години беше во Скопје на одбележувањето на 75 годишнината од депортацијата на македонските евреи. Каква е свесноста во бугарското општество за овој дел од историјата и има ли конкретна одговорност за тоа?
Свесноста за случувањето од Втората светска војна во Бугарија, за жал, се на многу ниско ниво. Во нивните учебници се зборува исклучиво за спасувањето, односно за отпорот кој што е пружен од страна на Бугарската православна црква, од 43 парламентарци и интелектуалците, кои што застана во одбрана на евреите кои што живеја во царството Бугарија. За жал, ниту еден од тие интелектуалци, членови на парламентот и црквата не застана во одбрана на евреите од окупираните територии. И евреите од денешна Северна Македонија, од Србија, од Грција, повеќе од 11.300 беа депортирани, додека околу 48.000 евреи од самата Бугарија беа спасени, иако согласно договорот кој што го подпишува Царството Бугарија, односно комесарот за еврејски прашања Александар Белев со Теодор Данекер, представник на нацистичка Германија, за депортирање на првите 20.000 евреи, се депортираат исклучиво евреите од окупираните територии. За среќа во Бугарија постојат интелектуалци и новинари и историчари кои што ја зборуваат вистината. За жал, нивниот број е мал, меѓутоа стануваат се повокални, се погласни и наративот се менува со тек на време. Мене ми е многу јасно дека на политичарите им е тешко да направат пресек претходно, без претходно да го спремат општеството. Значи, треба прво општеството да се смени, да се смени менталитетот, да се раскажува приказната не само за спасувањето, туку и за депортирањето, затоа што секоја медаља има две страни. Едната е за Бугарија спасувањето, другата е депортацијата. Кога они самите ќе бидат спремни и свесни за злосторствата кои што нивните предходници ги имаат направено, мислам дека ќе дојде време и ќе созре моментот тоа да се признае. Еврејската заедница чека повеќе од 70 години на извинување и признавање од Бугарија. Јас не верувам дека оваа комисија мешовита историска помеѓу Македонија и Бугарија ќе го реши овој проблем или пак ќе создаде нови проблеми, затоа што, како што кажав и предходно, историските факти и историската вистина е само една. Господине Херцог, зашто е историски ревизионизам поново тема у Европи? Па пазите, историски ревизионизам, морам само речи пре него што кренем да одговорам ваше питање, није нужно лоша ствар. Дакле, некада кроз историју и кроз време људи сазнају нове чињенице и тада је потребно заиста направити ревизију историје како би она била истинитија и јаснија. Нажалост, ово што ми видимо у Европи, поготово у источној Европи, није врста тог ревизионизма, него потреба да се у политичке сврхе улепшава историја, национална историја. Разлог томе је што у принципу, крајем 80-х, почетком 90-х и падом комунизма у Источној Европи и настанком свих тих нових држава од Балтичких па све до земалја бивше Југославије, дошло е до тога да све те земље су рекле, у реду, ми смо живели у комунизму, комунистичка историја је на неки начин била врста пропаганде, дакле није потпуно истинита и потребно је ревидирати историју и погледати шта е заиста то истина. Меѓутим, у том простору нашли су се сви националисти и људи кои су то хтели користити у политичке сврхе и на том простору су хтели да изврше негативну ревизију историје и то тај тренд није само присутен на Балкану, у бившој Југославији, дакле у читавој тој регији од Балкана па горе до Балтика имате потребу скоро сваке државе да прикаже своју нацију исклучиво као жртву, као хероје и у случају, кад у контексту Холокауста, као нацију која је спашавала Јевреје. Наравно, то је врло интересантно, зато што сигурно у свакој од тих нација ќе те наћи и хероје, и жртве, и људе који су спашавали Јевреје, меѓутим, то је врло селективан приказ историје. Историја се не може приказивати селективно и у тренутку када почнемо бирати шта ћемо, koje istine ćemo prikazati, a koje ćemo sakriti ispod tepiha, radi se o negativnoj reviziji istorije koja svakako ne može se opravdati ni na koji način. Ja ovde ne ulazim uopšte u onaj deo revizije prošlosti kada se iznose neistine i poluistine, nego govorim samo o biranju selektivne istine, jer to je najčešće situacija. Dakle, biramo koje istine i koje trenutke u istoriji želimo da prikažemo i na taj način odjednom postajemo samo isključivo pozitivni kao narod. To nije na kraju istina. Poluistina ne može biti istina.
А, господин Садикарио, дали на овие настани им е посветено доволно време во македонските ученици? Дали ова општество и идните генерации се свесни за сите тие случувања? Просторот може да се зголеми, да се посвети доволно простор, затоа и еврејската заедница инсистираше да се изгради меморијален центар на Холокауст, за да се раскажи приказната на евреите, не само трагедијата на евреите за време на Втората светска војна, туку и животот на евреите пред Втората светска војна, затоа што идејата со меморијалниот центар не е да се прикажат само лошите моменти, туку да се прикаже што Македонија, што Европа, што Балканот загуби со убивањето на евреите и нивната трагедија за време на Втората светска војна. Она што е договорено со Министерството за образование и наука е учениците да го посетуваат меморијалниот центар. Има препорака за посета на меморијалниот центар и да се види неговата поставка како суплемент и додаток на она кое што го изучуваат во... А се учи ли доволно во учениците? Може да се подобри материјалот. Има некои податоци кои што се премногу штури и да доведуваат до погрешна заклучок кај учениците, затоа што Холокаустот не е само статистика. Колку евреи живеели, колку евреи биле убиени и кој е виновникот за нивното убивање, односно депортирање. Постојат и многу други елементи зашто дошло до појавата на Холокаустот, какво било општеството и во Европа, посебно во Германија, како нацистите доаѓаат на власт, како се носат закони за сето тоа да биде легално и да може да се направи пред очите на јавноста и никој за тоа да... Не никој, меѓутоа, поголемиот дел од јавноста да биде нем посматрач или на англиски се кажува bystander на лошите случувања, односно убиствата и зверствата кои што се правени не само врз евреите, туку и врз ромите, хомосексуалците, политичките противници, логорите на смртта, концентрационните логори и така натаму. Господин Херцог, овде е јако актуелно бугарско вето према Северној Македонија за почеток преговора. Можда сте чули изјаву бугарске министрице ванских послов Захариеве, која е навела да е еден од разлога тог вета да се у земји слави Тито и наставила да е то исто кад би се у Берлину славио дан када е Хитлер умро. Како видите на ово поистовечивање ових историски личности? Да, морам речи да сам доста изненаджен со том изјавом госпоѓе Захариеве, јер став Светског јеврејског конгреса е врло јасен по том питању, а тоа е да ни на кој начин не треба изједначавати комунизам и фашизам. Из више разлога. Поготово у овом контексту изједначавати Хитлера и Тита, то је апсолутно историски и чињенично неприхватљиво. Јосип Броз Тито са својим, са НОБ-ом је био у Другом светском рату на правој стране историје, без обзира што ми можемо касније да говоримо о Голом отоку и свим негативним странама везана уз комунизам и то што е евентуално се догаѓало на просторима Југославије после Другог светског рата. Меѓутим, врло добро знамо где е Хитлер и где су савезници Адолфа Хитлера били у Другом светском рату и оваква врста успоредбе, покушавати ставити све то под један заједнички називник тоталитарних режима, не чини никоме услугу. Нажалост, то су покушаји опет замагљивања историје и покушај да се у принципу постигну некакви политички поени, односно поени на политичкој сцени, а ускориштење историје као оруђе. Ево, то е оно што могу да вам кажем, зато у сваком случају врло е јасно, не треба успоređивати ни Хитлера, ни Сталина, ни Тита, иако веројатно историски гледано се могу наći неке заедничке ствари да су, не знам, људи страдавали без суда под њима и тако даље, али успоредба не знам коме чини било какво добро. Ви благодарам за гостувањето. Го следевте видео подкастот на Република.